Пред околу еден месец овде започнало реновирање. Проект на Министерството за труд и социјала и UNDP како донатор. Но реновирањето донело нови проблеми. До редакцијата на КОД стасаа фотографии кои беа загрижувачки. На подот од училницата наредени душеци, а на нив штитеници од различна возраст. Тоа биле нивните спални од како почнало реновирањето на старите и дотраени соби во кои до тога живееле. Без кревети, без соодветна постелнина, расфрлан мебел и шут, но и по некој дотраен кревет може да се види новие слики. Штитениците ноќе под ведро небо седат пред зградата која се реновира. Впечатливи се козите кои пасат во дворот на Заводот за рехабилитација и се шетаат околу штитениците, додека тие ручаат. Побаравме дозвола да видиме што се случува овде. Раздвижено работно со мајстори кои на сите страни реновираат. Ваква слика затекнавме откако го известивме Министерството дека сакаме да снимаме во Заводот за рехабилитација. Креветите беа наместени под конец, во училниците од управната зграда, додека старите спални се реновираа. Креветите не се префрлени наеднаш, затоа што и децата се префрлени по полека, значи не сите деца наеднаш, и додека се направија услови и креветите сега се префрлени целосно во спалните на децата сега. Фатмире Јупи, 2 години е директор на заводот, вели дека со децени овде ништо не е реновирано. Минатата година е направен проект на Министерството и од тогаш е почната постапка да се обнуват дотрајните згради, каде очигледно немало елементарни услови за живот на корисниците.